Неполна година, 31-годишниот подвижно хендикепиран Иван Стојанов од Штип се соочуваше со голем проблем. Во проектната документација за реновирање на улицата Панче Караѓозов, неговиот проблем го немало никаде, што практично значи дека тој со инвалидска количка никако не можеше да ја напушти куќата. После реконструкцијата на улицата Панче Караѓозов, околу 12 месеци или 12, 13 месеци горе-доле, после тоа беше тротоарот малку повисок од мојата улица и едноставно беше невозможно да се улезе со некое возило, за да можам да се качам јас и да излезам на патот. Големиот проблем за семејството Стојанови ги однел до локалната самоуправа Штип и градоначалникот Иван Јорданов. Поднесеме барање до општината и резултатот е, еве, завршена улица у рок од неколку месеци. Иван е пресреќен за овој гест на градоначалникот и општината. Со бетонирањето на до вчера проблематичниот влез до неговата куќа, сега сѐ е полесно. Сега е многу полеснително, сега ќе можам да излезам и да одам на кафе ако некогаш има потреба или да отидам на контрола. Многу полеснително, нема да е тај проблем да седам само у четири ѕида. Гостин на Иван денеска беше градоначалникот. Во разговорот Јорданов уште еднаш посочи дека општината секогаш е во служба на граѓанските потреби. Впрочем, примерот со семејството Стојанови е еден од тие чекори во насока на решавањето на проблемите на штипјани. Ова е многу минимална работа, која што ја завршивме како локална самоуправа, но верувам дека ќе значи за нашиот сограѓанин, така ќе продолжиме и во наредниот период. Проблемите со кои што се соочуваат граѓаните ги нотираме, етапно ги решаваме во рамките на нашите можности и во рамките на нашето расположливо време, затоа што на територија на општина Штип има премногу проблеми. Се надеваме дека во наредните месеци, во наредните години ќе успееме да решиме што е можно поголем број на проблеми, а да имаме што е можно поголем број на задоволни граѓани. Задоволството од решениот проблем не го криеше мајката на Иван, Душанка. Супер. Благодарение на градоначалникот, фала многу. Сѐ на ово. Господ здраве, друго не знам што да кажам. Оти мојата мака никој не знае. Добро, па еден од многуте проблеми веќе решен, да. Па да се надаме дека и ова ќе решиме и сѐ на ово. Во меѓувреме, Иван е во постојана комуникација со пријателите. Надминувањето на проблемот со излегување ќе замени многу нешта во комуникацијата што досега Иван ги бараше во сајбер просторот.